ја користам приликата на сите граѓани да им го честитам 2 август. Денот на најголемата државност, тоа што го имавме да го кажеме, го кажав и во говорот, мислам дека е ден кога се празнува и кога се сеќаваме на минатото и за визиите за иднината. Јас се гледам себе си и ова собрание како дел од една алка која ја продолжува таа историја, тоа минато и ако не успееме да изградиме подобра иднина, тогаш ќе значи дека не сме постигнале успех во нашите заложби.